Пациентите во Македонија оставени на милост и немилост. За кои има лекови, за кои нема. Диабетичарите, болните со мултипла склероза, пациентите со ретки болести. Илјадници болни во земјава со околу 300 различни ретки болести водат битка со недостиг на терапии. За некој нема воопшто медикаменти, а за поголем дел тие се или недоволни или несоодветни. Пациентите велат, животот во болка е тежок, но уште потешко е тоа што поради неизвестни тендери, животот им виси на конец. Недостасуваат антидиабетна терапија. Тоа се јавува разлика од начинот на кој што во промената на набавката се случува со лицата со диабетес кои што се на инсулин и има дел кој што се преку државата, преку Министерството, дел кој што се нови пациенти се оставени сами на себе да пронаоѓаат терапија. Не се само диабетичарите, проблем имаат и болните со мултипла склероза, кои се во постојана битка за лекови. Ако до пред еден месец дефицитарен им беше само еден лек, сега недостигаат неколку. Со тоа пациентите се ставени во ризик да им се влоши здравствената состојба. Крајно време е здравството да започне да функционира и да се грижи за доброто на пациентите, односно потребно е, како да кажам, конзистентно и систематско решение. Така што апелираме да се надминат тие технички и административни бариери и пациентите никогаш повеќе да не останат без третман. Решението е во итни реформи во македонскиот здравствен систем, за што алармираше и председателот на Алијансата на пациентски организации. Тој бара од здравствените власти итна промена на позитивната листа на лекови, но и олеснување на тендерските постапки за набавка на лекови. Самите директори на клиники се повикуваат на тие одговорности, но не сваќаќе дека исто така се одговорни и кон пациентите. За жал, имаме двојна одговорност, сега која е одговорност, кој го засега и кого тангира. Така да, од сите тие реформски постапки кои се направени во досегашниот наш здравствен систем, би требало да бидат подлежени на ревизија. Во меѓувреме, изминативе години, пациентите се соочија со сериозни предизвици во здравствениот систем. На пациентите со ретки болести им се заканува нова криза за недостиг на лекови. Диабетичарите го кренаа многу пати гласот против здравствените власти, барајки инсулин, глукомери и ленти, затоа што со месеци ги немаа. И најтешко болните, онколошките пациенти, не беа исклучок и тие има недостиг на биолошка терапија.